Во манастирот Свети Јован Претеча во Демирхисарското село Слепче беше извршена канонизација, прогласување за светител на Свети Кипријан Слепченски. Ден пред канонизацијата бевме во посета на манастирот, каде верниците го пречекаа митрополитот Преспанско-Пелагониски, господин Петар. Секој народ во православната црква обично од себе честопати изнедрува по некоја личност која служела за пример во одбраната на верата наша и исто така да покаже пример како треба да се живее достоинствено и како доказ дека верува во Бога во оној задгробниот живот е подготвен да го даде својот живот. Токму тоа се случило со славеникот, свештеномаченик Кипријан, архимандрит и игумен на овој манастир. Свети Јован Претеча и крстител го следел примерот на патронот кој својата глава ја положил за одбрана на светињата на бракот, а овој во одбрана за верата наша, света православна, разбира, и за одбрана на татковината, за одбрана на манастирот и за се она што било потребно да се сведочи во тоа време и не да се сведочи само со збор, туку со дела и конечно дури со свој живот. Следниот ден на службата чинено заслуваше архиепископот Охридски Македонски господин Стефан во сослушение на останатите митрополити и епископи на МПЦ Охридска архиепископија, како и архимандрити, чесното свештенство и дјаконство на поместната црква. Се поклонуваме пред големата, пред незаменливата жртва што може да ја направи еден човек на земјата. Денешниот славени Кипријан, но и други што ги споменува Светата Црква, се сведоштво за тоа. И ние треба да благодариме на Бога што и од нашата земја и од нашиот род и по нашата земја и меѓу нашиот род живееле такви личности кои своите животи ги дале за вечниот живот. Истакна меѓу другото архиепископот Охридски Македонски господин Стефан. Од Македонската православна црква информира дека оваа канонизација е првата свечена активност во програмата за одбележување на 50 години од возобновувањето на автокефалноста на Македонската православна црква. Значи 29 и 30 април е денот кога Сиот православен свет е насочен во манастирот Свети Јован Претеча Крстител во Слепче во Демирхисар. На 30-ти правиме канонизација на светемаченик Кипријан Слепченски, кој што бил 1780 година спален во овој манастир, тогаш на Велики четврток, а се упаковиват на 30 април 1780, баш на ден Великден. Така да и овој 30 април е една символика на сето тоа, но и еден голем јубилеј од автокефалноста на Македонската православна црква. Општина Демирхисар полго време наназад живееше или го поддржуваше овој настан, но јас ќе направам уште една паралела дека овој настан е кулминација, врв или круна на сите оние настани што претходно ги организиравме во овој манастирски комплекс. 2014 година беше милениумската прослава, 1000 години од постојање на овој споменик на културата, духовен и книжевен центар во Македонија, 1000 години од смртта на цар Самуил и 1000 години од постојање на населбата Слепче. Понатаму, културното лето во 2015 година го продолживме со меѓународен симпозиум посветен на манастирот, каде што учество зеде бројни наши академици и научни соработници од нашата држава и странство. Тема беше повторно откривање на нови историски вистини за овој повеќе милениумски, овој повеќе вековен манастирски комплекс. И ова година продолжуваме 2017 од 6 април или пред Иванден, пред почетокот на културното лето, со еден нов настан. Ја го крстивме Демирхисарска летна школа, каде што ќе се истражува, значи група од наши именитни научни работници, комплетен манастирски центар, значи неговата археологија, историја, архитектура. Во чест на светиот, во манастирската црква Свети Јован Претеча беше поставен камен темелник на нов конак со параклис.